Ништо не остана од пиланата собственост на семејството Аврамски од Берово. Пожарот кој избувнал утрово околу 4 часот од погонот на компанијата Графопромет во Берово, која на 25 години се занимава со производство на дрвени и картонска амбалажа, за кратко време го уништи целиот погон, машините и целокупното производство во него. Деме се вали, тоа гореше, 4 сата кога не виде, гореше. Ништо не има, ништо. Пожарот најверојатно започнал од долниот дел на погонот, па кога стигнале пожарникарите, тој веќе имал зафатено поголем дел од материјалите кои се лесно запаливи, како и кровната конструкција. Значи, пожарот е пријавен околу 04:30 минути. По излегувањето, веднаш е пристапено на излегување на лице место од страна на екипите од територијалната противпожарна единица, со две возила, со 7 пожарникари. Пожарот веќе бил во поодмината фаза. Се работи за индустријски објект пилана со многу горлив материјал и штетата е голема, материјална штета има предизвикано. Првичните предпоставки се дека пламените јазици се предизвикани од печка на дрва во погонот или од неисправна електрична инсталација. Увидот кој ќе следува попладнево треба да ги докаже причините за големиот пожар кој денеска предизвика голема материјална штета на еден од ретките стопански субјекти во Берово.